Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Ние сега моментално немаме економија, таа полека ќе се пушта, полека ќе почнува да делуваат, но само по некој сегмент. Економијата како економија дава резултати кога е комплексна, целосна, кога одеднаш сите сектори функционираат несметано. Сега ние ќе мораме да почнеме да градиме таа економија парче по парче, пат по пат. Че мора тоа да биде свесна активност на една група луѓе кои што се разбираат во тоа. Тоа се стратешките менеджери, не говорам за политичари, говорам за луѓе кои што се разбираат во водењето на така наречениот риск менеджмент, во водењето на економија во услови на страшна криза, која што е дојдена од некакви надворешни импулси. Кога се прават обиди да економијата почне да функционира во нормален, да кажам, капацитет, тогаш треба да се знае кои се, што е прво, што е второ, што е приоритетно, значи да се креираат приоритети. Еве, видите, например, Централната банка постојано ги тера банките во Македонија и секаде во светот така да прават така наречени стрес тестови. Што значи тоа? Од различни аспекти гледаат да направат некој удар, некој шок, екстерен шок, да видат како банките ќе се однесуваат. Значи, секоја банка го прави тоа за себе, а Централната банка го прави за целиот банкарски систем. Значи, тие тоа го прават. И тоа секој три месеца се повторува да анализа од различен аспект и постојано шоковите се менуваат. Екстерните шокови се нормална работа во светот. Ние сега во овој момент се соочуваме со екстерен шок, кој што ние немавме поима како. Значи, ние можеме да размислуваме за војна, за поплава, за земјотрес, за вулкан. Но никој не ни досега не помислил да направи анализа што би се случило кога е еден мал ваков, дури не е ни организам, кој што нема ни органи, еден нешто, направи да толку малецко е, а целиот свет едноставно настрада од него. Или страда во се уште и не знаеме колку време тоа ќе се случило. Чи мора да ги предвидиме тие екстерни шокови и да видиме што и како, која контракција треба да направи. Не е само карантинот и самоизолацијата решение, туку државата мора да најде начин како да одговори на сите овие прашања. Па не мора да биде тоа, не знам колку точно, тоа е, нели викаме fine tuning, фино подесување, и постојано да се движи економијата во насоката која што е посакувано се до оптималниот. Само да ја прашам, професоре, рековте, да, непознаница во голем дел е вирусот и за здравствените работници, меѓутоа и за економијата, како што рековте. Ке има ли тектонски пореметувања, затоа што велите постепено треба да се врати во нормала? Ке има ли нови стратегии, нови фокуси во светската економија? Еве, се случува веќе од Кина, се повлекуваат многу производствени линии, Германија ги повлекува, веројатно тоа Соединените американски држави и други европски држави би го направиле. Дали ќе има некои тектонски промени? Што ќе се случува со луксузот сега? Тоа стагнира, уживањето, туризмот, уметноста, глобалните комуникации. Дали ќе имаме деглобализација или економијата не може никој да ја сопре тоа глобално функционирање, ќе си остане и понатаму? Економијата никој не може да сопре, тоа е дефинитивно. Меѓутоа, ние сега во оваа изолација откривме многу работи. Откривме дека сме поединци, затворени во кругот на своите семејства, и тоа го прави цел свет заедно. Тоа значи, ние сме поединци, атомизирани, а на генерално, на светско ниво, на глобално ниво. Тектонските пореметувања веќе се случуваат. Сите ние веќе станавме свесни дека многу работи не се такви како што ние ги посакуваме, и добро е, ние за многу работи се отрезнивме. Во овој момент јас ги читам сите овие извештаи што доаѓаат, например, дека во светски рамки воздухот станува почист, водите стануваат почисти. Настануваат, значи, промени. Ние заборавивме каде одиме, заборавивме или приоритетите кои што си ги поставувавме беа погрешни. Природата не освести. И тоа преку еден многу мал организам, кој што
реши да ни очита една лекција, која што лекција, еве, ние сите ја поминуваме. Но, јас сум убеден дека ние не сме толку свесни дека ова порака, која што е многу силна порака, дека ќе ја запамтиме и дека долго време ќе биде активна. Напротив, мислам, многу брзо ќе го заборавиме ова се и многу брзо ќе продолжиме по патот кој што досега вървевме и очекувам дека ќе мора повторно природата да не освести со нешто друго. Може би нема да биде толку малецко, може би ќе биде нешто многу поголемо. Но, како и да е, и на рамниште на економија, на рамниште на политика, на рамниште на, на се што не окружува, мора да станеме свесни дека ќе мораме потрезвено да ја гледаме работите. И политиката на раст, која што ние форсираме, постоја, сега веќе мора да претрпи одредени корекции. Корекциите ние сега се фаќаме за глава, економијата на Македонија ќе паднала, ќе дошла до минус 4 прогнози на МММ, не знам, Централна банка планира и така натаму. Стануваме свесни дека многу работи кои што биле нешто вредно пред 2 месеца, 3, сега веќе имаат сосема друга димензија. Значи, мора да направиме некоја промена, а таа тектонска промена што е сега во тек и што ќе се менува и што ќе допрва ќе доаѓа, ќе мора да се осмисли на еден многу по-паметен начин отколку што тоа досега се правеше. Професоре, може ли се социјални револуции, нов вид обштествено редување, не знам, нов капитализам, ако може така да се потреби тој термин, по-праведна, по-равноправна распределба на богатството, или богатите пак излезат по-богати, а сиромашните по-сиромашни? Трендот веќе постои, тој не е од сега. Трендот пред повеќе десетици години за, да речем, за што по-рамномерна распределба на, на доходите. Веќе повеќе научни искуства се разменети во светот и веќе рамномерната распределба станува еден од факторите за раст и за развој. Значи, не е како што досега се сметаше капиталот, трудот, земиштето към производните фактори, него веќе имаме и одредени социјални фактори. Јер, гледате, последните неколку години, да кажам, последните 5-6 години, Нобеловите награди за економија ги добиваат луѓе кои што економијата ја мешаат со психологија, со социологија, со социјална правда, системна социјална правда, теорија на игри, математика. Значи, веќе економијата станува малку по-комплексна од оно што е. Ние, економистите, може би не сме вистинскиот медиум за, за тоа што ќе се случува во иднина. Знаете, ние, економистите, имаме едно мерило за успешност, а тоа се парите. Меѓутоа, парите, еве, денес се покажува со короната, таа ги покажа дека парите не се веќе целна функција која што е предоминантна, туку нешто друго. Повеќе нобеловци тоа го покажува и го докажува, меѓутоа ние станувавме така индиферентни на нивните предупредувања. Денес веќе станува јасно дека квалитетот на живот, кој што е мерен преку некои други призми, преку некои други мерила, ќе мора да превагне и дека монетарниот фактор или факторот што ние економисте го користиме како мерило за квалитет, веќе ќе мора да го напушти своето место и да, да најдеме нешто друго. А тоа нешто друго треба некој друг. Ние економисте се уште не знаеме тоа. И само за крај, професоре, споменавме приватизација, или Тачер во Англија, не само во социјалистичкиот блок екс се случувало порано. Може ли се обратни процеси? Национализација сега да има. Например, да се фокусираат повеќе овие држави на јакнење на јавното здравство. Например, од Шпанија има информации дека се национализираат болници за да се обезбедат капацитети. Има такви слични тенденции во Британија. Тие процеси се сосема нормални. Еве, јас ќе споменам Германија, едно од покапиталистичките земји. Сите земји се обидуваат на некој начин преку Министерството за финанси, значи нивните трезори и централните банки, да уфрлаат одредена количина пари во, во економијата, за да може да се преброди, да се одложи, да речем, ударот, тешкиот удар на коронавирусот.
Германија направи една специфична, еден специфичен продор покрај овој тип на помош кој што е за фирмите, значи тие помагаат и понудата и побарувачка од различни аспекти, меѓутоа тие применија еден друг модел кој што на предпријатијата им дадоа можност да добиваат кредити со гаранција на државата, а државата им влегува во акционерската структура, значи во собственоста. Практично државата влегува, станува собственик на приватните компании. Јас во една смисла на, еден, на една ваква реагирав на ова со тоа што ако тоа ние го направиме, тоа што повторно треба да правиме приватизација од почеток, а тоа навистина тешко ни оди. Но како и да е, германците тоа го направија, еми помогнаа на економијата, убризгаа прилично големи средства кои што се бројат со десетици проценти од бруто домашниот производ, за да после извесно време, штом ке се стабилизираат односите во економијата, да почнат преку берзите повторно овие нивни удели, овие нивни акции во економијата и то особено во стратешките гранки да почнат да повторно да ги враќаат во, во приватни раце. Значи, ова е, зборувам за премостување на проблемот. Друго е што постојат напори, кои што напори ќе доведат до, до тоа да се дојде до, до сознание или до представа дека државата знае што прави и државата треба да биде собственик на, на нешто за да може тоа таа подобро ќе ги контролира, а не овие приватниците, тие прават лом, тие само гледат на своите джебови. Знаете што? Во Америка дури и затворите имат затвори кои што се во приватна, во приватни раце, тие во приватна собственост. Чи државата ги отстапува колку што може повеќе тие активности на што се неизини, превасходно државни, за да ги менаџираат приватни субјекти. Зошто? Затоа што тие во својата конкурентска битка тие нудат подобри услови, нудат, значи се упросечува профитот и не доведуваат до некакви злоупотреби. Се разбира, нашиот менталитет овде, јас сум исплашен, ако дојде до таква, таков продор на таква идеја, дека може да, да направи многу зло на овие простори, бидејќи ние уште не сме се опростиле, да речем, од социализмот, се уште стојат кај нас емотивни набои, така што мислиме дека тоа беше многу добар систем и тој систем многу добро ќе ни помогне и во иднина, а забораваме која беше причината што го заменивме тој систем со еден друг систем кој што бараше либерални цени, кој што бараше отворање, кој што бараше приватне. И, и уште нешто, јас постојано, како е професор по економија, се жалам или се бунам на тоа што еден огромен дел од економијата и денес е под влијание на државата и на политиката. За жал, и оној случај што го споменавте пред малку, и тој е поврзан со политиката. Постојано се споменува во времето на тој премиер, во времето на овој премиер, ние не оставивме економијата да каже што знае самата. Туку постојано е тендерче едно, друго, трето, постојано еден огромен дел од економијата е од влијание на... Да, речи си да нема Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.